Подржувачите на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија 75 дена на протестни маршеви низ цела Македонија се бара отфрлање на тиранската платформа и нови избори, со порака дека нема да запрат нивните активности за одбрана на унитарноста на државата. Богдан Илиевски од граѓанската иницијатива за заедничка Македонија порача дека не може да му се верува на човек кој, како што рече, каде и да оди зборува она што сакаат тие таму да го слушнат. Има една одамна, ја знам, стара албанска поговорка, вика вака: ако држиш орел за пердуп и жена за збор, може да се каже дека не држиш ништо. Не се согласувам со делот за жената, орел никогаш не сум држал во рака, нити пак сакам, ама знам дека ако го држиш за збор, човекот кој каде и да оди го зборува она што мисли дека тие таму сакаат да го чујат, не држиш ништо. Ако го држи за збор, човекот кој во Бугарија вика дека сме еден народ, во Србија се умилкува како што знае и уме, во Швајцарија зборува она што тие таму сакаат да го слушнат, може да кажеш дека не држиш ништо, без оглед на сите пишани гаранции кои би дошле од него. Затоа порачуваме, председателе Иванов, знаеме дека имате некои работи кои по службена должност морате да ги обавите, исто како што и службен вестник мораше да објави една фалсификата одлука по службена должност. Меѓутоа, водете сметка за зачувување на суверенитетот на Република Македонија и за унитарност на оваа земја. Затоа не држи многу зборот на оној кој е спремен да продаде се само за да дојде на власт. Илиевски се осврни и на изјавите на Тала Џафири откако седна во собранискиот кабинет како председател на собранието. Со неговиот избор, конституирањето на собранието и наскоро изборот на нова влада, државата ќе се вратила на својот пат кон води до создавање функционална држава. Кршејки десетици одредби од Законот за собрание, од Деловникот за работа и од Уставот на Република Македонија. Значи, кршејки го Уставот, ние градиме функционална држава. Може ми нему е чудно, бидејќи своевремено неговиот животен пат од терорист денеска некои го квалификуваат како борец за мир и гарантор на мирот. Заборавил е дека во процесот на помирување, кога сме го прифатиле да стане дел од политичката сцена на Република Македонија, тоа не значи дека 16 години подоцна ќе даде ваква изјава и некој ќе му поверува. Борис Дамовски пред собранието најави дека оние кои што, како што рече, се самоизбрале со странско влијание, ќе бидат затрупани со тужби. Тужбата се шири, се составува, се гради ѕида, конечно да имаме правен темел на кој ќе вратиме државата. Така е! За сите нас. Така е! А пред се за генерациите на кои треба да ни оставиме. Со ова име, со ова знаме, со овој грб, со овој народ, со овие граѓани. Трпението го имаме, средствата ни се во раце, борбата продолжува, нема предавање, нема назад. Бидејќи за Македонија се работи, потенцираше Дамовски.